Ново мултифункционално возило за чистење улици доби јавното претпријатие ИСАР како донација од Центарот за развој на Источнопланскиот регион и Општина Штип. Проектот е вреден 5,8 милиони денари според изјавата на директорот на Источнопланскиот регион Штип Трајче Здравков. Од нив 4 милиони денари се обезбедени преку програмата Регионален развој за 2025, додека 1,8 милиони денари се средства од буџетот на Општина Штип. Со оваа набавка ќе се подобри ефикасноста во одржувањето на комуналната хигиена во градот. Преку проектот Унапредување на заштита на животната средина, преку набавка на возила за комунална хигиена, реализиравме една активност од тој проект, односно набавка на мултифункционално возило за чистење за потребите на Општина Штип, односно јавното претпријатие ИСАР. Оваа активност, овој проект е во износ од 5,8 милиони денари, од кои што 4 милиони денари се од програмата за регионален развој за 2025 година, а 1,8 милиони денари се од буџетот на Општина Штип. Како што кажав, со оваа активност, со оваа набавка на ова возило, ќе придонесеме за почиста животна средина и понатаму ќе продолжиме со реализација на останатите активности од овој проект со цел да ги унапредиме општините со мултифункционални возила, а со тоа и да ја подобриме животната средина во општините од Источниот плански регион. Директорот на претпријатието ИСАР Александар Арсовски за медиумите истакна дека со новото возило ќе се подобрат услугите кои што претпријатието ги испорачува кон граѓаните. Вели дека и во претходните 15 месеци со помош на општината набавени биле и други шест специјализирани возила. Во претходниот период од 15 месеци, јавното претпријатие ИСАР, со поддршка на градоначалникот и Општина Штип, со сопствени средства набави шест специјализирани возила за потребите на извршувањето на секојдневните работни активности на јавното претпријатие. Денес, на мое огромно задоволство, можам да кажам дека возниот парк, односно флотата на јавното претпријатие се збогатува и зголемува за уште едно ново специјализирано повеќенаменско возило со кое што во голема мера ќе се подобрат услугите кои што јавното претпријатие ги испорачува кон граѓаните. Ова е еден позитивен пример на соработка меѓу институциите, односно Источнопланскиот регион, Општина Штип и јавното претпријатие како краен корисник на оваа донација. Како што дополнително посочија од јавното претпријатие ИСАР и од Центарот за развој на Источнопланскиот регион, во иднина ќе следуваат уште повеќе вакви позитивни примери, кои исто така ќе бидат во корист на граѓаните.